Во Штип отворен првиот зоопарк во регионот. На 5000 метри квадратни, овдешните жители за прв пат ќе имаат можност на едно место да видат разновидни животни и птици. Значи, во зоопаркот моментално имаме 20 живеалишта за животни, а моментално, значи, првите животни кои што се вселени овде се елените и срните, значи, дивата коза, овенот, овците, пауните, значи, пони, конче, дива свиња и други разни птици. Сум убеден дека овде место за задоволство ќе најдат и децата, но и постарите. Дури мислам дека дедовците и бабите пошто ќе ги носат своите внуци овде. Така да, честитки до јавното претпријатие и сите оние кои се максимално вложија да ова биде направено. Ќе биде многу атрактивна, бидејќи во целиот регион, како што знаете, ние немаме вакво катче. Јас се надевам, само посакувам, еве, апел и до нив да уште повеќе ги избогатат животните овде, за да има што поголема можност во однос на тоа. Мислам дека ќе биде многу посетена. Очекувано, зоопаркот најмногу радост им донесе на децата. Некои од нив повеќето од животните во живо ги видоа за прв пат. Па најпрво кончето, поните што е доле таму и овие шатките, и куловерните таму што се. Што највише ти се допадна? Кончето. Гулутче. Срничка. И срничка. И свиња. Пак ќе дојдеме. Зоопаркот во Штип е отворен на место каде што некогаш имаше десетина пауни. Присуството на животните на истото место за постарите е враќање на некогашниот имидж на оваа локација, овој пат на многу подобар и поорганизиран начин. Од големо значење ќе биде и за целиот град. Бидејќи нашите деца нема дека да одат сега воопшто. А сега кога ќе ги изведеш внучињата да ги прошеташ навај, убавиња е тоа. Сите животни се донација од штипски бизнисмени кои ќе се грижат за нивното одржување. Хигиената е обврска на ИСАР, а здравјето на ветеринарната станица. Инаку, до крајот на годината, влезот во зоопаркот ќе биде бесплатен. Ајде.